Судството и натаму е на врвот на црната листа на најкорумпирани институции. Ова го покажало најновото истражување на Антикорупцијската комисија, направено на почетокот на декември минатата година. За судството веднаш е здравството како сфера подложна на корупција, потоа образованието и полицијата. Тоа влијае на дестимулирање на пријавувањето на корупцијата, која е еден од многу важните начини како таа да се совладува. Па уште би рекла, ако ги анализираме појавите, дека придонесува и за ширење на појавата, самиот фактор што таа од неа не се имуни и тие на кои, кај кои тоа треба да се пријавува. Според резултатите од ова истражување, кое Антикорупцијската комисија го реализира во рамките на IPA Twinning проектот, финансиран од Европската Унија, дури една третина од испитаниците изјавиле дека се подготвени да сторат коруптивни дела. Например, за да се вработат, да не платат казна, да не чекат за здравствени услуги. Анализата покажала и дека ако еднаш се плати за услуга, тогаш ваквиот начин на функционирање станува навика. Ако еднаш се случи таа појава, тогаш таа продолжува, се воспостуваат канали, може би и линкови каде, може да се на тој начин издействуваат работите, затоа е многу важно за превентивното действување, за спречувањето на појавата, овој фактор, факторот на повторување на проблемот таму каде што веќе еднаш е создаден, за нас е многу важно. Оно што исто така се минува е средството за корупција. Парите се поредко се користат, а се повеќе се бодмитува со подароци и против услуги. Резултатите од ова истражување ќе се искористат за насоки за медиумската кампања која ќе се спроведува во рамките на истиот проект.